На денешната информативна сесија од проектот на УСАИД за граѓанско учество беа презентирани апликациите од партнерските грантови кои ќе ги реализираат заеднички невладини организации. Since I arrived in Macedonia, Проектот за граѓанско учество е петгодишен проект на УСАИД кој што работи со граѓанските организации и младите со цел да даде поддршка и да ја поддржи непосредната и блиската врска меѓу граѓаните и граѓанското општество. Граѓанските организации и младите луѓе стекнуваат знаење, добиваат мотивација, учат вредности и развиваат вештини кои им овозможуваат позитивно да се вклучат во дијалогот со јавноста и приватниот сектор. Програмата на партнерски грантови ќе финансира пет проекти, а средствата се над 100.000 американски долари. Временската рамка е година и половина. До сега се доделени два гранта за партнерска поддршка. До крајот на проектот ќе доделиме, значи, вкупно пет гранта. Со овој повик се планирани да се доделат два гранта, што значи ќе остане уште еден повик за доделување на уште еден грант. Меѓутоа, може да се случи, доколку немаме доволно добри апликации, во овој повик и да не се доделат грантови. Максималната сума за еден предлог е 120.000 американски долари. Приоритети на програмата за партнерски активности се развивање и допринесување во развојот на демократските процеси. Се поддржат проекти кои што ќе траат во период од 30 до 36 месеци, односно 2,5 до 3 години. Се она што поинаку вие ќе го испланирате, ќе биде отфрлено и нема понатаму да биде земено за евалуација. Ги групиравме во пет, и тоа добро владеење и антикорупција, владеење на правото и човекови права, економски развој и локален економски развој, подобрување на јавните услуги и на самиот крај е животната средина. Програмата на УСАИД за граѓанско учество и реализација на проекти преку партнерство нема да финансира проекти кои ќе опфаќаат лобирање на политички партии, теоретски истражувања, како и хуманитарни активности.